Боже, Никола! Никола! Со зурли и тапани, македонски народни песни и извици „Никој ништо не ти може, Никола“, неколку илјади луѓе во организација на провладиното Граѓанско движење за одбрана на Македонија пристигнаа на протест пред седиштето на СДСМ во Скопје. Полицискиот кордон е поставен на крстосницата на улицата на стотина метри од седиштето на опозицијската партија, но демонстрантите не се ни обидуваат да го пробијат кордонот. Велат дека протестираат против аболицирањето на лидерот на СДСМ Зоран Заев и поранешниот прв разузнавач Зоран Верушевски, како и против, како што велат, обидите на СДСМ за растурање на Македонија. Првите групи демонстранти почнаа да се собираат уште нешто по 18 часот, кога десетици автобуси од цела Македонија се паркираа на улицата Јордан Мијалков зад трговскиот центар Рамстор. Сега сме дојдени тука да ја браниме Македонија, да не ја растурат, пошто СДСМ со СДСМ како партија го уништија земјоделието, а ВМРО-ДПМНЕ со владата на Груевски дава субвенции за лозов насад, за се, за стока, за пчелари, за сточари, за се. И сега овие од СДС сакаат да уништат уште и државата, малку што уништија земјоделците. Протестите пред СДСМ се мирни. Провладините медиуми објавија дека е многу веројатно овие демонстранти подоцна да се упатат пред собранието, каде ќе ја одбележат и поздрават одлуката за негово распуштање, што ќе значи бетонирање на датумот за избори на 5 јуни. Големи полициски сили претходно не им дозволија на демонстрантите кои протестираат против политичките помилувања и одлуката за избори на 5 јуни да дојдат пред собранието.